Талешнет вести. Дневно во источниот регион се издаваат рецепти во вредност од речиси 10.000 евра, што е околу 3,6 милиони евра годишно. Од нив граѓаните сами платиле околу 500.000 евра, што е едвај 15% од реалната вредност. За сите овие лекарства издадени се 1.800.000 рецепти, или по 4900 рецепти дневно. Споредено со другите региони, излегува дека граѓаните на истокот се најболни и државата ја чинат најмногу. Зошто луѓето толку често одат на лекар? Проверувам си притисок, шеќер, па кога треба и крвта проверам, се тоа. Водам се, проверувам се. Ето јас со притисок патам и мора да си проверам. Ако не провераш, животот ќе е краток. Во овој контекст, рекордери во регионот, но и во државата се граѓаните од Берово. Таму на секој од нив во просек лани му се препишани по 8,23 рецепти. Од друга страна, на пример, тој просек во Кочани е 5,72, а во Штип уште помал, само 5,06 рецепти. Нивното здравје само по основ лекарски рецепти лани државата ја чинела приближно 400.000 евра. Зошто луѓето кои го дишат најчистиот воздух и имаат можност да пијат планинска вода најмногу одат на лекар? Е, па не знам, што знам. Секој има причина па оди. Вика, чисто е Берово, а најболни. Јас не одам на лекар за да се лечам, да земам лекарства. Како и да е, по жител, беровчани за лекување на државата и трошат најмногу пари. Пример, Берово и Пробиштип имаат приближно ист број жители, но нивното лекување е за 50% поскапо. Со други зборови, оние што седат дома во Берово се за 50% поболни отколку оние што работат во Пробиштип.